Знам дека не може. Во 2004 година се случи служни калуѓери во петок мрсат. Знам. Сите партии заедно ја избришаа одредбата со која што можеше да се направи референдум за отпад. Јас зборам за друг тип на преврат. Зборам за преврат кој што ќе траеше 2-3 месеци, кога ќе се блокираше комплетно работата на градот. И ме сама не бил на начин, знае дека тоа е прилично комплицирана работа. Но ние сега сме жртви на една неспособна градоначалничка која што е конфликтна, кој што карактерно на вистина не личи да биде градоначалничка на мојот град. Јас таа единствената политичарка за која што јас вака јавно изразувам негодување, иницијативата на ЛДП која што сега како претпоставувам дека ќе тргне можеби пред изборно маркетиншки и така натаму, нема да успее најверојатно бидејќи нема капацитет за тоа. Успее ќе важи за следните, нема. И ќе важи за следните се разбира, така што тоа е ова е приказна околу нова партија која што ќе земе од овие или од оние гласови. Има предисторија, нели? А ние знаеме која е предисторијата. Предисторијата е траен минимум година дена. Како се направи еден вид на Deus ex machina, нешто некакво чудо во политиката кое што ќе доведе до некој изравнување на силите. И тука се имаме една серија на работи кои што се земни, во главном подземни, кај што учествуваа многу политички партии, учествуваа многу високи функционери, а тоа е целата операција со Груевски и околу приказан со Груевски, дали ќе може нешто да направи пред се за уставните измени, која пропадна тоа, сега предпоставам дека се прави некој демидж контрол или создавање на штета на еден од актерите. Дали ќе успее или не, мислам дека толку е срозен рейтингот на Данела Асовска и на Сократ и на кој да се таму во новата партија, што мислам дека тоа што ќе го откине, па и нека го откине, бејќи заслужува, за што ВМ да стави на листа и со поддршка на ВМ да победи, па нека им служи на чест. Тоа е очигледно, едно е јасно дека партијата на Арсовска нема да го има вашиот глас. Ако излезе на избори на парламентарните избори, барам тука бе претензитни и јасни. Како се тоа ќе влијае на големите партии, освен оваа нова партија на Денил Арсовска, за која што и Георгијев вели дека да, има предисторија, ќе видиме кои се ликови ќе бидат во таа партија. Исто така нешто се очекуваше таков бум, кој што барам според спачатокот не се случи со партијата на Максим Димитриевски, секако судот ќе го каже, граѓаните ќе го кажат на избори тој суд, во однос на македонскиот блок. Како се тоа ќе влијае на СДСМ и ВМРО ДПМН на следните избори? Однос најде најпрво можноста како ја гледате на Ковачевски, што ја најавува за така наречен Европски фронт. Па не ја гледам можноста. Не ја гледам една проста причина што СДСМ во моментот функционира како една, би рекол, организирана, но недоволно моќна и недоволно впечатлива фракција во рамките на ДУИ. Од 2017 година ДУИ веќе не е политичка партија, тоа е парадржава, која што се заканува да стане држава наместо државата. И сето тоа се случи заради слабоста на СДСМ и заради програмската истрошеност на Социјалдемократскиот сојуз после 2006 година. Тоа јас така огледам. Зошто нема да се случи демократскиот овој европскиот фронт? Тоа е една проста математика. На секој преговори кај што ќе седна Талија Ахмети и Димитар Ковачевски да разговара за заеднички фронт, ќе бара премоќ во однос на Бадинтер Алија Ахмети, што значи 15 добитни места. Најдобрите анкети за еден ваков сојуз не даваат повеќе од 40 пратеници. Тоа значи дека СДСМ ќе има добитни места помалце од 20, ако се става сите партии и така натаму. Така што нема математика за нив да се прави една таа ваква работа. Нема математика, за ДУИ има математика, за СДСМ не ја гледам математиката. Така што не очекувам вакво нешто. Мислам дека Социјалдемократскиот сојуз колективно сега проведен за оние 5 фази на шок, нели? Како се соочуваме со шок, нели? На крајот доаѓа рационализацијата. Еве гледаме дека прво се бунтува, сега веруваат во чуда, нели, ке дојде Обрајан, не знам, ке дојде Исус, ке се симне Мухамед, ке се симне на земја, ке ги спаси, не знам, може Лула од Бразил, ке дојде да ги спаси Милеј од Аргентина и така, на таму која Обрајан нема да успее. На крајот ке има избори, народот ке гласа, нема ништо лошо да се оди во опозиција на крајот на криштата, процесите се во движење, не гледам дека има на повит некоја природна катастрофа, пандемија и така натаму, така што во однос на тоа не гледам и дека има некои најави за големи крупни инвестиции кои што може да го сменат јавното мислење. Според сите релевантни наблюдувачи, горе долу јасно е како ќе се ослика изборната слика на 8 мај. Има никаква шанса за заеднички лист?
Па доколку Социјалдемократскиот сојуз прифати заеднички листи, каде што нивните добитни кандидати ќе бидат помалку од 20 претеници, кои што би бил историски минимум за таа партија, тоа за мене е нелогично. Добре, дуја. Значи, не, само да објаснам, значи, се прави коалиција, значи, ова е математика, во политичката наука нема многу правила, но има едно правило, вели, ако еден и еден дава три, тогаш влегуваш во коалиција. Ако еден и еден дава еден и пол, не влегуваш во коалиција. Која е логиката се прави една коалиција кога коалицијата ќе има помалку претеници отколку нивните членки да изгледат на избори заедно? Не, нема логика. Меѓутоа, нивна работа е, на крајот на кришата партиите се автономни чинители. А, господин Салмани, информациите се дека се прават, сите опции се на маса, се прават анкети, дека една од условите, една од условите што би можело ДУИ да стави во таа коалиција е доколку би донела 61 пратеник на крајот на денот. Од друга страна се турка таа перцепција дека овие избори се референдум анти за ЕУ и анти ЕУ, па некаде тука е тој блок. Сепак, она што е најнеизвестно во целите тие заеднички листи е Алијанса за албанците. Која би била логиката, доколку Арбен Таравари реши сам да оди на избори или со опозицијската тројка во албанскиот блок, ДУИ да оди со СДСМ на избори? Значи, има два битни момента кои што се уште се непознаница за идните избори. Освен она што Ивица го кажа, дали ќе би можело или нема да има коалиција помеѓу ДУИ и СДСМ, која што е во рамките нели на шпекулациите во политичкиот живот во државата последните месец-два да се кружи. Нема никаква нити најава, нити меѓутоа нити побивање на таа можна теза. Меѓутоа, две работи се, да кажеме, многу релевантни и кои што ценам дека би можеле и те како да влијат врз резултатите на конечниот исход на изборите. Тоа е со каков кандидат ќе иде СДСМ на избори за председател, да и дали тој кандидат ќе биде поддржан исто како пред 5 години од скоро сите политички партии на албанците во нашата држава. Тоа е многу битен момент, затоа што се преклопува вториот круг на председателските избори со парламентарните избори и секако дека исходот од првиот круг ќе влијае на председателските избори, ќе влијае помалку или повеќе, меѓутоа ќе влијае и врз исходот на парламентарните избори. И втора работа, вие го зачнавте, а тоа е како ќе се постави алтернатива, односно алијанса. Затоа што ако нешто е нејасно до ден денеска, е нивното поставување дали со опозицијата сегашна, која што последните 3-4 месеци успеа да се консолидира, поготово со Изет Меджити како постојувањето на партијата и заедничкиот настав на неколку односно повеќе пати. Алијанса е секако многу клучен фактор и многу битен фактор и не случајно е баран како партнер во моментот со шпекулативни понуди кои сега нуди повеќе, дали опозицијата со Изет Меджити Билјал Касами Африм Гаши или Али Ахмети со останатите, да кажеме, помали партнери. И тука е кршењето внатре во алијанцата со кого тие би настапиле заеднички. Меѓутоа, еден дел исто така мисла дека е најдобро тие сами да настапат на изборите. Вклучително па, и лидерот. Вклучително не лидерот, туку бившиот лидер Зијадин Селја, кој што е најмногу заговорник на идејата да се настапи сам на идните парламентарни избори, додека Арбен Таравари е повеќе настроен опозициски. Добро, барам јавно кажува во јавните изјави дека и он е настроен повеќе опозициски, трнувајќи од фактот дека он пред само две години успеа да победи како граничалник во Гостивар и тоа така убедливо против ДУИ. Така што тука има една голема непознаница која што може да ги поремети математиките и на опозицијата, меѓутоа и на сегашната власт. Меѓутоа, пред да стигнеме до тоа,
Јасно е дека исто така ќе биде многу битно, како многу битен фактор е дали албанските политички партии ќе настапат на председателски избори, значи зборам за опозицијските, вклучувајќи ја и Алианса, со свој кандидат, или ќе го подржат кандидатот, да кажеме, на мнозинството, затоа што одењето со свој кандидат на опозицијата може и текако да ги стави во многу незгодна позиција ДУИ и Алианса, да морат и тие да одат со свој кандидат, а тоа би значило помалку подршка на старт за евентуално кандидатот на СДСМ. Така што за владеачкото мнозинство би била најдобра комбинација да им се повтори пред 5 години, да кажеме, успехот во првиот и во вториот круг. Меѓутоа, мислам дека условите сега и околностите се многу покомплицирани и дека таква една операција бара премногу жртвување, односно однапред подготвени жртви, поготово за владеачката коалиција, односно партиите, политичките партии на албанците во владеачката коалиција, значи ДУИ, Алианца, ДПА и така натаму. Меѓутоа, пак викам, денешното или утрешното заминување на сите тројца лидери од опозицијата, Изет Меджити, Африм Гаши и Билел Касами во Соединетите држави, заедно со експонентот на самопределување во Македонија, значи Ќоку, кој што е патен наш државјанин, македонски државјанин од Струга, исто така, на некој начин наговестува дека опозицијата сериозно работи кон на својот имидж, не само внатре во државата, туку и надвор од државата, така што исто така тоа е дополнителна тешка околност, пак викам, за ДУИ и за Алианца, кои што своите идни чекори треба и текако да ги осмислат. Само, Билер, не обиде Алианца својот идентитет, затоа што сепак Алианца произведе од она движењето, чишто интелектуален лидер беше Арбен Џафери. Да. Со години тоа беше анти-ДУИ, различен блок. Точно така. Нели оваа коалиција со ДУИ малце ги ништи пред нивните, ти издржаа нивната бирачко тело толку долго, и сега одеднашка во една нелогична коалиција влегуваат, малку е... Значи, кога седнам со луѓе кои што произлегуваат од тоа движење, ним е чудно се, затоа прашувам. Сега ќе ти дадам едно објаснување. Ајде. Значи, не случајно потенцирав и бившиот лидер, Зијадин Селја, кој што се знаеме многу-многу години, 20 години и повеќе, он јавно во неколку наврати каже дека е за самостоен настав на следните парламентарни избори. Додека исто така и сегашниот лидер, со кого што знам исто така, 20-тина години, од првите денови од ДПА, значи, тој е многу повеќе да во коалиција биде со опозицијата, меѓутоа не исклучува и самостоен настав. Тоа е едниот момент. Вториот момент, со кој што сакам да дадам објаснување, сепак чувството на и двајца, да кажеме, двајцата лидери, односно раководството, дека пред година, година и нешто, кога во кај нас се случи тоа 60-60, кај нив побуди еден инстинкт да ја подржат актуелната власт, која што актуелната коалиција, која што и те како се стремеше, односно ветуваше дека Македонија, еве, ја внесовме во НАТО, сега е денови се во прашање кога ќе влеземе во Европската Унија, и тоа им беше единствено оправдување и единствен потик дај да дадеме шанса да го помогнеме овој процес до крај. Јас, искрено, тоа сум го кажал и во, мислам дека во некоја друга прилика, дури очекував дека Алианца може да се случи да и пред истекот на нормалниот мандат тие да се повлечат и да настапат како опозиција, затоа што им на некој начин аргументот и причината за која што тие беа влезени во коалиција не успеа до крај да се реализира. Ние направивме неколку тенденции, меѓутоа не успеавме да ги отвориме преговорите, уставот остана неотворен, непроменет и така натаму. Така што
од сите политички партии Ивица, во најделегатна ситуација се токму сега во моментот. Во моментот се алијанца. Затоа што па од друга страна сега да ги сфатиме и делот нив кој што сака да прв пат, прв пат после 20 некој после 20 години, да, значи, а некој после 2008, да. Прв пат, значи, влегува, им се даде можност да управуваат државни институции, агенции и така натаму, кои што сакат да си ја продолжат кариерата, односно сакат да направат нешто од тоа што им се даде како штанца. Затоа, сега, во моментот, тие се кршат помеѓу себе, посакувам да го направат најдобриот избор, прво за нив, затоа што стварно таму има доста интелектуалци, има доста вредни луѓе кои што за каузата, значи за своето политичко убедување и со своето политичко убедување тие обстојувале 20-тина години наназад без да видат никојш дел од власта. Значи едноставно обстојувале цело време како опозиција. Ајде, многу теми се отворија. Јас сакам прво околу СДСМ и онаа можна заедничка листа. А во моментов, со месеци наназад, сведоци сме на секојдневни скандали, кои што да, впечатокот јавен, најголем број впечатокот е дека, тоа и што го кажа и Буцевски, дека СДСМ ја има таа некоја подредена улога во владата на сметка на ДУИ, дека ДУИ ги влеча сите конци, дека во тие скандали кои што се отвараат е речиси безгласна буква, ова се се впечатоци, она што се зборува во јавноста, обвинување од опозиција и од така натаму. Како во една таква ситуација на СДСМ би одела во корист заеднички листи со ДУИ? ДУИ ќе си ги извадат нивните гласови. Како СДСМ ќе ги извади нивните или ќе убеди оние што се критичари, што биле на страната на СДСМ, сега повторно ги гласат во таква консталација? Појавот да се остане на власт, да се биде на власт е голем. Ние разговараме сега за прилично голема апатија во помеѓу граѓанството. Да, ќе се обидам да бидам мек, огромна разочараност од политичките елити. И тука практично неправна дискриминација, без разлика какви се бројките на анкетите. И сега има се разбира и ВМР и СДСМ и ДУИ и другите партии имаат некаква повеќе или помалку стабилно гласачко тело. Допуштам дека ВМР има по-стабилно гласачко тело од СДСМ, бидејќи СДСМ, да речеме, по-либерално се однесува кон гласачкото тело, ако можам така да кажам. Само ќе ми дозволите, од аспект на политичка анализа, тоа што ни интересира сега, може би најинтересната тема е оваа што... Да, алијанса е секако најинтересна. Да, затоа што, внимавајте, ние се имаме една алијанса која што личи дека е ни риба, ни девојка, која што веројатно нема капацитет да освои колку има 8 во моментов. Веројатно, честно да бидеме, нема капацитет да освои 8 сама, но може би 4 не се малце во одредна констелација. Во ред, сега импровизираме со бројките, ама сакам да кажам која би се одважила да оди сама. Алтернатива за колку се продадемо? И имаме, тоа е моје мислење, дека во сегашната влада еден од најдобрите министри е министер за информатичко обштество. Па мислам дека министер за здравство прко си се труди да направи некоја разлика, важно име тоа као джуниор партнер. И за правда? Океј. Добро, малку е пре... Во ред, сега да кажам, се обидува во рамките на владата да направат некој исчерпан. Еве, да бидам дипломатски пребуен, евака, малце, преентузијастичен, тоа е, за разлика од да биде 20. А добро сега, ни треба може малце ентузијазм. И сега, ако се извади кандидат, еден албанец на следните избори, и другите бидат кандидати македонци, тоа ќе биде прилично возбудливо да се гледа. И ние ќе следиме. Тоа, од тој аспект, мене тоа ме интересира. Е, сега ова СДСМ што кажувате. Европски фронт, малце е первезно. Зошто велам дека е первезно? Европскиот фронт, прво и СДСМ и ДУИ, ние го знаеме тоа, дека монументално потврлија на тема европска агенда. Зошто потврдија? Не дека тие не се проевропски, не сакаат и така натаму, заради сите комбинации што се случува последните години со Бугарија. Значи, јавајки на бранот на Заев и тие, да кажеме, подземни пазарджиски политики во сосема друга констелација, со сосема друга поддршка од страна,
И од јавноста. Иако не е доволна, меѓутоа има популна на крилјата на правна држава, СЕО, ки ги апсиме и така натаму. Европската агенда со новиот премиер, кој што беше на некој начин, да не бидам груп октруиран, ама назначен од Зоран Заев, Европската агенда потврди. И ние се имаме Европски фронт кој што не велам колку ќе има гласови, дека има 61 глас. И што правим со 61? Кога Европската агенда цело време беше приказана дека ни требаат 80 гласови. Имаме ВМРО ДПМНЕ кој што глуми тврдост на темата. Колку глуми ќе видиме после изборите како ќе биде, дали ќе западне Мицковски во една гревистичка логика на штитот или со него, тоа ќе го дознаеме после. Сега да кажеме, од тој аспект ми изгледа прилично безсмислена таа тема. И изгледа како што вели Ивица 2+2, дали е 3 или 4 или 5. Во ред, ама таа математика мене како граѓан не ме интересира. Добро, нив ги интересира. Во ред, нив ги интересира. Јас сега зборувам дека ние после изборите ќе имаме некаква влада која што нема да направи проби во европската агенда. Барем не видливо од оваа ситуација, можеби понатаму. Еве да речеме дека не е најважна европската агенда во овој момент, бидејќи никој не зборува за Европа. Ама зборуваме за други теми, сега зборуваме цела година зборуваме за корупција. И Европа не зборува за нас. Молам? И Европа за нас не зборува. И Европа не зборува. Европа не за себе веќе не зборува, значи имаме проблем таму, има проблем. Светот има проблем, сега знаеме што зборуваме. Значи сакам да кажам дека ние после изборите, мене како граѓанин ме интересира како ние ќе се сервитирикат упасулиме после изборите. Дали ќе има политичка елита која што ќе може да се справи без да го држи смоквинот лист на Европска унија. Ајде сега уште малку, готово е, готово е, готово е, бидејќи знаеме дека, веќе знаеме дека не е готово. Тие што зборевме тоа пред 2-3 години, кога велевме седете на маса, договорете се, изгласите и оставите измени. Не послушаа. Значи веќе тоа е јавно е дека работата со Европска унија прилично далечна. Дали некоја партија ќе овозможи услови за нормално пристојно живење без корупција во државата? Е сега, ние памтиме. Граѓаните памтат во последните години, што памтиме? Го памтиме Груевски, колку години владееше Душица, 10, 11. И памтиме добрите и лошите работи од Груевски, за мене многу повеќе лошите од добрите. И го памтиме Заев, и го памтиме Ковачевски. На која точка ни, на која кота ќе се фатиме? Се обидувам да изграм кейс за СДСМ. Зошто? СДСМ монументално потврли во многу работи, но СДСМ даде еден вид на, јас би рекол, упристојување на политичкиот дискурс. Ивица се разбира дека негодува и веројатно има аргументи за тоа, но мојот печаток е, моето мислење дека ние по-слободно живееме за време на, како велите ви, неспособни од СДСМ, отколку на авторитарниот гројвистички ВМРО. Опозицијска јавност на него виде. Гордан не го може да го гледа. Може да анкетите да покажува. Со стој кусур луѓе во затвор. Може да го гледа. Затоа јас велам што памтиме. Значи го памтиме. Не анкетите, зборувам фактите. И го памтиме времето на Заев, кога се отвара СЕО, големата надеж, така натаму и така натаму. Ова ВМРО ДПМНЕ ние не го познаваме. И сега важно е да го запознаеме. И важно е што ќе биде тоа. И најмалку ме интересира во овој случај 80 претендици за почнување на преговорите. Ме интересира внатрешната динамика на ово општество кое што навистина гние. Имаме голем проблем со општество, тешко на тој што ќе биде премиер од јули натаму. Значи, може пред голема храброст би требало да биде тоа за него. Пред да идеме во на Гордан, овој е крупнава тема. Пред одиве на реклама. Да, уште една ситна тема само. Ова што го загатна со претседателските кандидати, мислам дека тука дуи има сериозен проблем. Ако иде со кандидат ВМРО ДПМНЕ, СДСМ, Левиц, МАКС, Обединетиот албански блок, бидете сигурни пред првиот круг, единствена тема ќе видат кандидатите. Дуи ако не е на маса. Знаеш, ветреш, те нема, така. Така што они ќе бидат принудени да излезат со свој кандидат, чисто да ги има на маса, да ги има која е дебатата. Веројатно е алијанса. И они нема да избегаат од тоа да имаат некој на масата што ќе мафта нивното знаме. Затоа што пред првиот круг единствено што ќе следиме е тоа. Точно. Партиската кампања ќе се залауфа после првиот круг. И се сите ќе патат приклучок лидери таму. Да, ќе даде так. Ќе даде пак, може на соката. Но едно е тоа сега да си трета, пета виолина зад Пендаровски. Да, за фала Богу. А друга е да си прва виолина зад условно кажано твојот кандидат. И на оваа работа сигурен сум дека и во мала речица ке дуи се кршат коплја, и во алијанса сигурно се прават овие математики,
И можно е сега да има малце пошироко, пошироко поле на кандидати, малте некако кога беше имер кандидат. Три, беше. И да, би било нај, би било најдобро ние да имаме поширока лепеза за да можеме точно така. Да. А дека во Дуј озбилно се размислува на темата кандидат за председателски избори, значи и тоа на највисокиот врв. Значи ако ВМРО има свој кандидат, значи како опозиција, ако албанската опозиција има свој кандидат, значи во Дуј еден добар дел од топ раководството мисла дека тие не смеат да ја пропуштат шансата да имат отворен терен. Прв кандидат во првиот круг да има свој кандидат. Вториот круг веќе е друга работа. Тоа е секој сме виделе комбинаторики и за времето кога добивал Црвенковски, Иванов и после него и така натаму. Меѓутоа првиот круг затоа што овие избори колку и да се председателски, значи ќе почнат многу порано се разбира председателските, ама во првиот ден кога ќе почнат председателските избори, ние нема да гледаме председателска кампања. Ние ќе гледаме и председателска и парламентарна кампања. Значи ние ќе гледаме една понуда која што ќе биде микс од двете кампањи, така што многу е битно дали ти имаш лице кој што партијата ќе представи барем до првиот круг, а резултатите се и текако многу битни, затоа што еден глас тој кандидат што ќе има повеќе од второпласираниот се смета за победник и тој дава голем ветер во грбот на кандидатите кои што се надпреверуваат како пратеници во сите изборни единици. Така што тука тука е многу битно, многу битно ова комбинаторика. Да, кои гласови ги председател. Да. И затоа е битно. Затоа е битно да има лице за секоја партија. Ќе биде малку се знаеш, двоглаво ќе биде, што лидерот на партијата ќе биде тука, ама битно е секој да има свој кандидат. И сигурен сум дека математиката во Дуј оди во е сериозна сега, затоа што ако немаат свој кандидат, целиот простор го препуштаат на другите. Ивица, како што алијанца, како што се крши, дали ќе иде со опозиција сама или со власта, така Дуј се крши дали ќе го поддржува кандидатот на мнозинството, било кој да е, или да се иде со свој кандидат. Меѓутоа и коалицијата дали ќе оди со СДСМ или ќе се обиде да направи некој блок кој што ќе парира на опозицијскиот блок, тука се споменува и алијанса, и тие ја сакаат во својот блок, вклучително и партијата на Рианит Ходжа, Скендера Джипи. Точно така, точно така. Се споменувате во политичките кругови како можен кандидат за председател? Јас да ти кажам, цело време, секојаш кој има, после 2009 година, секој се споменувам. Овој пат е дека сте имали и понуда. Значи, не имам никакви нити разговори, нити преговори, така што за сега сум многу рад, многу ми е добро. Уште не ве контактирале, значи има време до кафе. Многу сум рад и многу сум добар. Доколку добивате понуда? Не би сакал хипотетички да разговарам секако, сега сепак премногу е темата сериозна, за да можем и хипотетички да... Јас веќе сум со Ивица Преска, пред да влезем во емисијата, разговаравме кој кога се повлече активно од активниот живот. И заклучивме дека јас 2011, он 2009, иако мислев дека он покасно после мене. Меѓутоа, битен е што впечаток вие сте оставили. Значи, и колку сте биле внатре во јавниот живот. Ивица не бил активен од 2009 година во активниот живот, бил амбасадор. Меѓутоа, он во јавниот живот бил цело време во нашата држава. Јас не сум бил активен во политичкиот живот, меѓутоа во јавниот политички живот и те како. Така што мене многу ми е битно како граѓанин што председател ќе имаме и што влада ќе имаме. И секако, според нашите лични убедувања, сакаме да помогнеме таму каде што мислиме дека е најдобро. Меѓутоа, сега е се уште таква една, имаме еден мозаик пред нас, кој што е далеко од извесен, иако мислам дека времето е прекратко и ние веќе влегуваме во техничка влада, влегуваме во припреми, меѓутоа, како некако партиите, политичките партии да се плашат дури да ги експонират нивните кандидати. Очигледно сметат дека сите се ранливи, вклучувајќи ја и власта и опозицијата, или нивните кандидати може да бидат толку ранливи, па чекат последен момент да тогаш ги експозират за евентуално некоја, да кажеме, помоќна трка.
Да не испадне дека вас не сум ве прашала да не размислувате вие за... Како беше хипотетички? Хипотетички? Немаме понуда на маса, се уште. Ајде, дање. Следно реклами. Продолжуваме со дебатата во 24. Анализа Гордан Георгиев, Имер Салмани и Ивица Буцевски, мој вечерашни гости. Каква влада ќе имаме? Политичка? Широка? Или воопшто нема да имаме влада? Буцевски? Граѓаните се тие што ќе определат каква влада ќе имаме. Значи... Утарамо прашање апропо оној нон-пейпер што деновиве е актуилен за идно преговарање. Дека... Значи, ова со нон-пейперот ми е исто како првата дискусија. Само за граѓаните да кажам дека да. Документ на кој што ќе стават подпис сите партии на албанците, дека нема да коалицираат со македонска партија доколку не се почитуваат нели рамковниот договор, преспанскиот договор и договор за добро соседство за кој што лидерот на ВМРО-ДПМН од ова студио вчера кажа дека ќе прави напори да ги репреговара. Значи, сега она што јас можам да кажам е дека не, види, сега до сега зборував од аспект на политичка анализа, сега морам да зборам и од аспект на моите ставови и емоции. Значи, ако нешто мене во животот, Гордан ме знае многу одамна, уште од дете, ако нешто ме инспирирало, неправда ме инспирира. И уцена, ова е уцена, ова е пиштол во глава. Значи, за мене, како македонец, се извинувам, но, е, ова што го рамковниот договор, не. Но преспанскиот договор ми е проблем, не можам да го сварам. И многу од тиме не можам да го сварам. Имам проблем со тоа. Пресериозен проблем. Според мене, моето мислење, додека е северна, оваа држава не е ни слободна, ни демократска. И е проблем. Сум го рекол тоа неколку пати во оваа емисија. Приемот на Македонија во НАТО личеше на свадба на силувана девојка со силувачите. Како изгледа веселба на таква свадба? Кажу, нели, семејствата на тела да го земе. А требаше да биде еден врвен чин, требаше сите да се радуваме, нели? Вториот договор е уште поголема трагедија за мене како македонец. Значи, само завчера имавме, гледавте на Euronews, Европскиот сервис, излезе вест, дека услов за Косово да го продолжи својот пат кон Европската Унија е гораните да бидат... Бугарство. Е. И сега како да кажам, значи, во политиката, за да чекорите, вие треба да имате партнер од другата страна. Значи, после на интервју на Заев за БГНС, ние видовме со кој си имаме работа. Се, ја видов одамна. Се, повеќето луѓе видоа дури тогаш. Ја видов премногу одамна. Но она што сакам да кажам, без разлика, ама че, види. Не, може ли да не се случи тоа што го зборувам? Значи види, не, ова е ја значи овој нон пејпер за мене. Еве да победи ВМРО ДПМН, не само дозвол, да нема со кого дозвол, да прави влада. Не, прво мислам дека не може, меѓутоа она што мене ми смета. Јас одамна не сум видел случај на ова е веќе етнички шовинизам. Значи, не може една етничка група да навлегува, нели, во Македонија се почитуваме, почита подразбира, дека за теми што се однесуваат за друга етничка група, треба да прашаш, што е тоа што на луѓето им смета. Значи, еве да се подсетиме, значи, во македонскиот јазик беше од домаќенето, постоеше назив за албанците, со векови се употребувал, кој што албанците кажа не чини и некаде од 70-те, 80-те години од јавниот говор тој термин е исчистен. Се прилагодуваме едни на други. Во моментов македонската етникум е загрозен. Значи, Бугарија, после подпишувањето на преспанскиот договор, виде дека чукна нашите 5 минути, ги знаеме и текстот на декларацијата во Собранијето, изјавите на Јотова, како некој, не знам, ентузијастичен промотор на тие работи, и на Радев, и сега има, не, ама само да кажем, имаме проблем. Независно што вика францускиот предлог, што вика Европа, ја знам, Европската Унија сме го работеле тоа, сме работеле со нив. Они го гледат ова процесно. Имаме таму нешто што треба да се штиклира. Е, па сега се извинувам, меѓутоа тоа што треба да штиклира, мене ми задира во нешто што ми е свето, во мојот идентитет. Значи, ама за мене е етнички шовинизам. Да се става ваква уцена и да се прави еден ваков документ. Не е убаво. Значи, очигледно декоровоци на ова се, од она што го слушаме, јавно ставили декоровоци на ова се Бујар Османи од ДУИ и Бујан Маричич од СДСМ, срам да им е. Значи, срам да им е што смисла една ваква работа. Не, еве јас кажам.
Овакво. И сега кога да го спакува, нема ко Брајан тоа, па то пред него ќе се потпишува, ево ја ви гарантирам една работа. Пред Брајан нема ништо да се потпишува. Тоа е едно. Второ, само да кажам, после изборите, после изборите, народот ќе гласа. Очекувате политичка влада? Да, апсолутно. А меѓутоа срамот, ова бил срамен документ, пак ќе кажам. Значи, премногу пак ќе повторам хипотетички, мислам дека не е убаво да отвараме и да подгреваме тензии меѓу етнички врз некои хипотетички случувања. Значи, кому одговарало во моментот ова тема? Дека, еве, пред изборите ни се случува пак како тиранската платформа пред неколку години, сега имаме некоја друга платформа, која што ќе ги уценува македонците, односно ВМРО ДПМНЕ во овој случај, за тоа како треба се однесуваат после изборите. Мислам дека вакво едно ширење или една промоција на ваква една платформа, ваков еден документ, само ќе ги засили позициите на ВМРО ДПМНЕ. Во овој случај јас гледам малку другачие. Значи, јас гледам од позиција дека ако некој сака да ги зајакне позициите кај гласачите, кај македонското гласачко тело, е да, нека излезе со една ваква платформа, отворено, јавно, па дури со подписи и така натаму, значи само ќе им направи услуга на ВМРО ДПМНЕ. Тоа е првиот момент. Вториот момент е ваквата определба ниту е новина, ниту е нешто ново кај сите албански политички партии. Во корен, во своето основање, сите албански политички партии го имат НАТО и Европската Унија. Интеграцијата во НАТО и во Европската Унија. Немат потреба ниту ДУИ, па ниту најмалата, најновата политичка партија, која што пред 5 дена се има основано, да нешто напишат во хартија дека тоа ќе им биде водилка после изборите. Не, тоа е во нивната програма, тоа е во нивната стратешка ориентација и така натаму и така натаму. Дури и политичките партии кои што важат сега близки до ВМРО ДПМНЕ, Изет Меджити, Билел Касами, Африм Гаши, во неколку наврати го имат потенцирано дека без разлика на исходот на изборите, тие дават предност за преговарање со политичка партија која што има во приоритет, ги има во приоритет интеграциите на държавата во Европската Унија. Меѓутоа, токму тоа сега да го потенцирам. А каде некој видел дека ВМРО ДПМНЕ е против интеграцијата? Значи, ВМРО ДПМНЕ, да, јас сум бил член на влада на ВМРО ДПМНЕ. Ако нешто тога сме правеле како можеме најмногу и најбрзо да ги усугласиме нашите закони, подзаконски акти, визави европските директиви и така натаму. И за тоа се гордам за тој период. Значи, ниту ВМРО ДПМНЕ, ниту СДСМ нема против ЕУ во суштина. Значи, имаме ние левица. Ние препознаваме една политичка партија која што јавно... Против НАТО се. Значи, она против НАТО генерално, значи, да, против НАТО, значи, она се изјаснува и окей, го почитуваме тоа. Значи, тоа е лично бедување. Сепак, ние сме демократска држава. Треба се почитуваме еден така, со друг. Меѓутоа, мислам дека такво едно подпалување, мислам дека е подпалувачки, нон-пейперот... Кому му требаше? Не, јас не знам дека некому му треба, јас само знам, го знам ефектот на крајот. Ако овој нон-пейпер повеќе и повеќе биде присутен во јавноста, се зборува повеќе и повеќе, ќе штети повеќе на СДСМ, а добивка од овој документ ќе има ВМРО ДПМНЕ во однос на резултатот, односно исходот на изборите. Тоа го знам. Мене, искрено ви кажувам, смета овој тип на муавет, овој тип на разговор, каде што и ние како обидувајќи се да правиме анализа, практично ги легитимираме партиите дека се за европска агенда. Албанските партии, многу им било важно тоа, НАТО особено, ево, да речеме завршена работата, но и ево, особено им било важно да го истакнуваат тоа. Кај ВМРО, да речеме, имало лавирање, иако јас согласувам и со име и со Ивици, дека немашме ни да... ги знаеме и луѓето, се познаваме со луѓето, се нека сме пријатели, пиеме кафе и така натаму. Малце тумач, да се каже, дека ВМРО е проруска партија. Не. Или повеќе од тумач, еве да кажеме. Но, сега само ќе се бори, легитимно е, со сите сили да го спушти ВМРО, колку што може,
од сегашните анкети, како што покажуваат дека ВМРО ќе освои најголем број претензии. Но, нон-пепери, идеи, шеми, подметнувања, не се добри за Македонија, согласувам, и таа тема може да вознемирува. Бидејќи Македонија не е Србија со Шешелј кој што можеше да победува и да има најголем број на на претензии, па без никаков проблем да не влезе никогаш во влада, кој се ќе 90-тите, тоа не е Македонија. Македонија е општество каде што фрагилниот мир се обезбедува преку разни симетрични или асиметрични коалиции кои што потоа прават влада и го одразуваат, да речеме, ставот на мнозинството гласачи во главном. Е, сега, имаме тука друг проблем. Имаме проблем дали, и таа тема се поставува, дали ВМРО-ДПМНЕ, доколку победи на изборите, доколку има најголем број на претендици, има луксус да бира партнер кај албанците. Дури и да се заложи во некакви неформални разговори, дека да, еве, за година дена ќе го смениме уставот. Ако воопшто има смисла изменувањето на уставот, бидејќи ние зборуваме за Европска унија цело време, а државата ни трули. Државата ни трули, не ме интересира таа Европска унија, каде што партиите ќе мафтат со знаменце, ќе се препокуваат кој е проруски, кој е проевропски, а во суштина никој од нив не се однесува европски, што е да значи тоа европски, еве на темата корупција, ако сакат, која што најмногу ме нервира последниве години, последниве 20 години. Да, во последно време се случува кај да чипнеш излегува некој скандал. Така е. Сакам да кажам дека таквите комбинации, каде што ние албанците ќе застанеме во еден блок, бидејќи некакво ВМРО ни излега како некој страшило, се опасни за Македонија. И обратно. И обратно. Се опасни за Македонија, бидејќи согласувам со име дека само ќе го, прво ќе го појачат ВМРО, ќе го засилат ВМРО, ќе го појачаат, ќе го засилат отпорот кај етничките македонци кои што се наклонети кон десницата, а такви ги има многу, барем половина од македонците. Кон левицата се зна оваа тема, Бугарија. Кај левицата исто така е таа тема. Ако са мен, не знам како ме гледате, лево, десно, центар, не е важно, мене таа тема ми е важна. Важна ми и не сум спремен да правам компромиси на таа тема. Прашањето е дали сега ќе има легитимитет ВМРО-ДПМНЕ да рече не одам со ДУИ. Туку ќе, еве, ДУИ има 11 претенци, другиот има 9, или колко, како се бројките, 25, еве, да речеме, со 2-3 разлика. Тука ќе биде деликатно. Но факт е дека никаков Дон Пепа, никаков Джим Обрајан, никаков странец, кој сака нека биде, нема да направи тој таков тип на дисбаланс во крев, сепа кревкото и секогаш кревко етничко ткиво во Македонија. Јас и Имер бевме членове на една влада кој се судри се на таква работа. Така е. И сега ќе кажем искуството. Имер веќе почна и кажа дека е горд, јас сум горд. Значи, се седело до Сабајрет од 2 до 3, дали овој подзаконски акт од дека да биде точката или онамо да биде точката, да се фалиме пред Европската унија, да дознаеме таму дека имало во некои се таму резиденции, пијанки до 3 саат са беле, 4 саат со виски, разубедување дали да има у Македонија нова војна или да нема нова војна, и се ставаш се во ситуација се кого, значи ДУИ тогаш се представи себе си или ќе дестабилизира Македонија или ќе биде во владата. Една уцена на која што падна меѓународната заедница. Јас мислам дека и тогаш тие нема веќе таков потенцијал. Меѓутоа се случи тоа што се случи, се да се разбереме. Во моментов ДУИ има еден проблем, како што реков, тие се проширија во една пара држава навлезена на секаде, треба се сведат во, на партија. Еве да ги земе двете сценарија. Ако коалицираат со ВМРО, да, па мане после изборите да ги земе двете сценарија. Да сите анкети сами додадуваат и падаат гласови. После изборите ако коалицираат со ВМРО, да, па мане, која таа коалиција ќе биде коалиција на две партии, одмерена. Значи ДУИ ќе треба се сведе еднаш кога се на партија. Али Ахмети, кој што седиме ние двајца вака, ќе треба на третина до половина од функционерите на ДУИ да им каже збогум, не си функционер. А ВМРО да помене се што пруши. Е болно. Ако оди во опозиција, пак има друга ситуација. Дел од луѓето што имаат внатре во администрацијата притисок од пара државата на ДУИ, ке речат, извини, ние сме професионалци. Не ве слушаме. И сега тоа во незгодна ситуација прилично е. Не исклучувате, значи, коалиција ДУИ во МРДПМНЕ? Доколку бројките се така? Ама, види се граѓаните, ние заборавано. На 8 мај вечерта, 8 мај вечерта е часот нула за формирање коалиција.
се што ние може да зборуваме вдека на масована коалиција беспредметна во моментот. Вокс попули, вокс деи. Гласот на граѓаните е глас на Бога. Значи, иако имаше последните месеци, да кажаме, тензи, кошкање помеѓу Дуи и... помеѓу Дуи и ВМРО ДПМ, меѓутоа никогаш официалните, поготово високите позиции, значи, или Мицковски или Али Амети, не исклучува да кажеме соработка после изборите, што е многу логично. На крајот на денот тие имаат 5-6 години, 8 години, 2 мандата. Два мандата, значи имат минато искуство. Океј, тогаш беше Никола Груевски, меѓутоа ВМРО е тоа ВМРО. Сепак има една половина од луѓето, имат сепак бирократска меморија од таа соработка и така натаму. А меѓутоа едно е нешто што мораме да го подвлечеме во меморијата на нашите партнери. Сепак ние сме мала држава. Во меморијата на нашите партнери, Соединените држави, Европската унија, НАТО членките, Дуи важи како, ајде да кажеме, како столб на тоа што Македонија цело време на некој начин ја тера према ЕУ и НАТО интеграциите. Така што Та перцепција... Амандман. Не, та, во ред, сосема легитимно, меѓутоа, та перцепција кај странските, да кажеме, дипломати на највисоките позиции и те како е присутна. Така што ценам дека колку и да има секакви размислувања за после изборите, иако резултатите од изборите ќе дефинират едната влада, треба да го имаме во предвид и овој факт дека Дуи сепак се уште е доста сериозен партнер на Западната алијанца. Дали ми се исти документите? Не, прво малко ми изненади дека и 20-та мои соговорници го имаат истиот мој став дека не исклучуваат апсолутно коалиција помеѓу ВМРО. Па да, ма тоа кажува колку цинична подарка испраќаме кон гласачите. Е, се може. Сега ќе се кошкаме пред избори. Повеќе или помалку се може. Нашата историја докажи и покажи дека се може. Е, сега околу Дуи. Зашто имам мала, но мислам важно разидување со господин Салмани. Мислам дека Дуи стана нормална партија, или се нормализираше. Што тоа значи? И мислам дека е далеко од онаа ситуација 2006-2008, кога вие бевте на власт. Како да речеме, малцинска албанска партија. Како да го кажам? Добре, имаше двајца пратеници разлика. Значи двајца пратеници беа разликата. Тама тоа што остало за мајскиот договор, сеќавате? Да, како? И тој беше прилично цврст договор. Сега да кажам, Дуи... Ти се скрши од Дуи. Дуи, така е, Дуи не испорача стратешка агенда. Во октомври или ноември имаше 10 интервјуа на Али Ахмети, каде што не убедува, и тоа Али Ахмети кој што е авторитет. За нас бил авторитет, за мене бил авторитет, кој што велеше дека не се кива да ќе биде завршена работата со ставните измени, јас ви кажувам, претходно прилично беше, кога Али Ахмети ќе кажеше нешто, беше, да речем, бетонирано. Значи, Дуи се нормализираше, не испорача стратешка агенда, Дуи е индиректно веќе на црна листа преку Мирко, преку градоначалникот на Струга, и ние не знаеме што ќе случува до избори или понатаму, или пораката кон Дуи, па и последното ова со холандскиот амбасадор, е многу јасна, многу јасна. Значи Дуи и Али Ахмети ми се чини кој што не возбудувал кој ќе дал изјава или кој ќе имал идеја политичка некоја. Сега како да влегува во една нормална или нормализирана колотечина и се фатија за и Дуи е многу важен фактор или принцип во така нареченото оро или шота на големата македонска корупција. И тука сите оние условно кажувам идеали кои што можеби некој ги гајал или ни звучал како важен политички фактор, сега Дуи е една од останатите партии. Веројатно најсилната по рейтинг, веројатно можеби ќе победи на изборите со најголем број пратеници, но од денеска натаму или од овој период следните избори натаму Дуи ќе биде нормална партија без јасна преференција кај меѓународен фактор. Се не согласувам со двајцата, значи ова не согласувам со тебе дека се нормализирана партија. Јас го кажам како негативно нормализирана. Значи враќање кон тоа што веќе СДСМ и ВМРО ДПМ не опора на пита. Но ја мислам дека не дека се мислам дека она што се викаше имаше еден несреќен назив на Балканот стабилократија. Дуи беше во Македонија пример за тоа. Значи, тие имаа само закана дека се
чинител за дестабилизација на оваа земја, како што беа во 2001 година. Тоа повеќе не ги држеше во власта. Држи ги во власта и нема да... Затоа што... И редовно не подсетува. Еве, сега скоро не подсетија. Чизмите на таванот што беа. Што беше она закана на Артан Груби во 2021 година за време на изборите во Кичево? Кога рече дека Кичево е воен плен од 2001 година и дека не може таму да биде македонец градоначалник. Иако тој македонец, децата на неговите деца мајчин јазик им е албански. Како јас како македонец таа изјава да протолкувам? Како било кој од меѓународната заедница да го протолкува? Значи тие држеа до тоа дека ни, они се чинител на дестабилизација. И тоа им беше некоја карта. Мислам дека веќе не се. Мислам дека веќе они толку се ставени толку цицеат од државниот апарат што веќе гангрена фати државата. Тоа е веројатно нормализација која кажа. Така? Да. Е сега, дали се уште се тие чинител на дестабилизација? Мислам дека не се. Е сега, дали ке станат нормална партија, ќе видиме. Тука не сум сигурен. Ја мислам дека тие ке играат се уште на тоа, дека они се чинител на дестабилизација, што е трагично и лошо. Дај Боже се нормализираат. Зашто тргнахме од зелена агенда, завршивме Кичева бил воен плен. И чизми на тавана. Па не може така. Имаше сега ли тоа? На шуличи тоа е. Господин Салмани, дали на Давите Мајки имаме нормална држава? Кога била нормална држава, мислам дека каде што во образованието жениците ќе имаат учебници, каде што за здравството ќе ни функционира, каде што корупцијата нема да биде начин на живот, каде што нема во македонска навигација да се тепа дека имаме прилети на авиони на НАТО и така натаму, да не ги зборувам. Би бил многу среќен да ти кажам да, ми тоа не можам ти кажам да. Затоа што 9-ти е само еден ден после 8-ми, 9-ти ќе ги знаеме резултатите, веројатно да се ваиле некаде точните или до полноќ. И ќе имаме некоја предпоставена соработка кој со кого ќе формира некоја си идна влада. Точно така, и тогаш веројатно ќе се смират духовите, ќе почнат математики да на маса кај политичките партии, лидери ќе почнат да пуштат говорници да, или изјави, да кажеме, умерени и така натаму. Затоа, јавноста и пораката моја од долгогодишното искусство веќе, да не подлегнат на ниту една, хајде да кажеме, агенда која што е националистичка, шовинистичка и така натаму, пред изборите. Затоа тоа што, затоа што се тие сите флоскули кои што и те како политичарите покажа и докажа дека знаат кога им е густо, најдобриот начин да се набиеш некој си рейтинг е национализам, веројатно, а меѓутоа после изборите сето тоа се заборава, после изборите како ништо да не било и после изборите нај, да кажеме, тврдокорните противници може да седнат, граѓаните да бидат лути, дури да бидат пишман затоа што гласале веќе на 9-ти, меѓутоа не треба да потпаднат под такви влијанија. Гордан спомна каква држава би сакал. Би сакал да ја, да кажеме, цела ова анархија на некој начин која што доживуваме по институциите, по владењето на правото, по тоа како ни функционираат државата, стопанството, образованието, здравството, да си го што пререшиме. Да, нема граѓанин кој што во државата тоа не го посакува. Меѓутоа, имаме еден проблем. Колку што ние остануваме надвор од интеграцијските процеси, надвор во некоја голема чекална. Мислам дека толку повеќе се разочарувањата на граѓаните, поготово младата популација, станува без идејна, без визија, без можност која што ја гледа, што ја имат, да кажеме, нивните врсници само на 200-300 километри далеко од тука. Така што, колку и да се болни процесите кои што во иднина ќе ни се случат во државата, ние мораме да го најдеме најмудриот начин да станеме членка на Европската Унија. Не знам формулата од сега како ќе биде. Дали ќе биде со уставни измени или без уставни измени. Дали нашите политичари кои што ќе бидат избрани за тоа, ќе успеат рамка да ја сменат. Меѓутоа, колку што повеќе чекаме, не станува подобро за нас, ниту за нашата младина.
што пре да го решиме тоа прашање и да почнеме да дадеме отчет нашите институции на вистина, Државниот завод за ревизија, не знам, антикорупција, независните органи, независните тела, да почнат европски да функционират, ќе биде поздраво и подобро за државата. Не спомнам тоа, јас моја дискусија од позиција на EU-фил, не од позиција на EU-фол. Оно што меритира, и тоа веќе долги години, дека пелјата на Европска Унија се користат и од двете страни од Европска Унија. Е, реформи, направите реформи, ќе ви запишеме тука едни, ќе одите напред, одите напред. Не спомнам дека, Европска Унија колку е значена за нас. Имаше Лјупчо Георгиевски, Народна партија, еден слоган пред изборен на времето, се викаше «Иднина на место судбина». И беше добра, ми се допадна. Јас би сакал да заспијам денеска и да се разбудам на кога ви се изборите, на 9 мај? На 8. На 8 мај да се. Вториот круг. Не, на 9 да се разбудиш. На 9, 9 мај, ден на победата. Па ден на победата, ден на Европа. Така е. Затоа што и да се изненадам од едната власт, која што мислам ќе биде политичка, да се изненадам дека нема да биде на 9-ти власт. Воле да се изненадам во следните колку 10 години од едната власт дека ќе има политичари како што ќе може да не знаат дека ќе направат некаков пробив во домашната агенда, а со тоа ќе се дојде европската агенда, не сумнено. Да се надеваме дека ќе биде така, 10 секунди бидејќи во вести влеговме веќе ни покажа светлувани. Епа мислам околу Европа само да кажем дека еве иако Албанија имаше чисто досие, на крајот не се случи тоа што го очекувавме, разливање на Македонија и на Албанија, што е голем пораз за целиот Балкан. Не мрдна никој од Балканот, што е пак голем пораз за целиот Балкан, голем пораз и за ЕУ на крајот на криштата, но мислам дека чукнал часот и тоа едната влада ќе треба да го направи, мислам дека не вреди више да бидеме себични, ние ко Македонија, Албанија, ко Албанија, Србија, ко Србија, Косово, Косово. Ако ние шесте земји не се собереме заедно и заедно не поидеме во Брисел со наши предлози, никој нема да не сапи. Значи, не, како снопот, нели? Снопот не се кршка, кој е заеднички. Ако идеме заедно со предлог таму, ќе направиме нешто. Себично ништо не правиме. Интересна теза за развивање понатаму во дебатите. Ви благодарам што бевте гости во 24. Почитувани, ви благодарам на вниманието.